Добро вечер, со мене вечерва едно навистина креативно момче кое патот ни животот си го турка на некој ночи, на некој начин сам и во тоа е многу и успешен. Ќе започнем Александар со една честитка. Здраво, мило ми е, фала на поканата. Повели, ова ти е за честитки за бракот со Ева. Чекай. Морам да... Благодарам на чоколадцава. Так. Е, ајде да дискутираме за бракот со Ева, затоа што сите поверуваа дека е вистинито тоа. Токму така, едно врапче ми кажа дека од местото од каде што доаѓаш, после таа информација која што направите лажниот брак со Ева, почнале дома да ти стикаат бомбонери, па не сакав ја да бидам исклучок од тоа. Леле, ова е хит, живи сме. Дали е вистина, прво кажи ми? Да, прво да кажам една кратка приказна како се случи сето тоа. Повече. Требаше да снимаме промотивно видео за Ирис фотографија, студио за Ирис фотографија Коларита. И идејата беше да се промовира нели повеќе за свадби, затоа што може брачен пар да си направат фотографија од очите, и беше баш некој сладок момент кој што сакавме да го направиме ние и да глумиме брачен пар. И онака спонтано си се снимавме и се сликавме и се објавивме. И јас не помислив дека до толку многу ќе ескалира работата до степен каде што на моите им честитаа дома. Сна, татко ми на улица го застанува, го прашува колку време сме биле заедно, кога свадба, не знам што, не знам како. А имаш реакција, некој од твоите ти се муваат, дебре, што направи? Па моите, искрено, не ги ни предупредив, затоа што не очекував дека така ќе ескалираат работите. Ама татко ми се јави само истата вечер и ми вика: Можеш да не викнеш на свадба. Што направи ти, кажи ми, денес телефонот не прекида да звони. Значи, много беше, мислам, не, лично ми беше забавно, затоа што ете луѓето реагира. Некој сватија дека е шала, некој не, и сериозно гледа на работата. Ама ето, Ева ми е много близка другарка и баш ми било што така, може да знам дека баш се дружите. Да. Слично, често и сте заедно на тие видеа кои што ги снимате. А кажи ми, имаш многу следачи на TikTok, на Instagram, секаде. Каква беше реакцијата кај нив за тоа? Мислам, пошто онака немавте никаква најава, поверуваа некои во тоа, ти пишаа нешто. Па со Ева имавме снимано неколку видеа заедно претходно и сме се објавувале на сториња и така натаму, и претпоставувам луѓето им беше тоа повеќе веродостојно, да кажам, поверува повеќе поради тој факт дека сме се објавувале претходно, и многу луѓе поверува и ми пишува, и доста честитки добив и од луѓе кои што ги знам лично, па дури некои ми се јавува и мене лично, не само на моите родители. Така да, ама јас на сите им кажав дека е не е вистинито, дури и објавив дека не е вистинито. Ама некој кој што го препуштил тоа видео, кај што кажам дека не е вистинот, уште верува дека сме со Ева во брак. Значи следен пат, кој ако планираш ета свадба да правиш, ќе треба на вистина се потрудиш да ти поверуваат. Да, да. Тој момент не го размислив дека луѓето може би нема да ми веруваат која ќе ставам. Ама испан интересно, како да. Год испан интересно, да. А ето, слушнав ја некоја информација која е што за бомбонерите. Кажи ми се, врати од пат, беше работење или... Да, бев во Дизнилен Парис, правев giveaway со мојата братучатка за, ете, да отпатуваме малку, плюс за повеќе бренд awareness како креатор, за да стигнаме некоја нова публика. И преобаво си поминав, реално Дизнилен ми е едно од новите омилени места, кои што повторно би сакал да ги посетам. Магично е некако. Неверојатно е. Јас кога буквално кога се движав низ паркот, се чувствував како да сум во некоја бајка, како филм, буквално е како филм. Едни пеат на една страна, маскоти се појавуваат, меурчиња, балунчиња на секаде лета. Те анимираат на секој чекор буквално. Скрос, значи кај да се свртиш не може да ти биде досадно, кај да одиш секаде е забавно. Се чекаше огромни редици за ролер костери и тие беа многу забавни, адреналин, но сакам адреналин. Така да беше ептен интересно и друштвото беше супер. Така да, мило ми е што можам да патувам, мило ми е што можам да го документирам тоа, ајде да кажеме на социјалните мрежи, затоа што периодов доста испатував за рок од еден месец, два,
посетив доста места. Значи тоа дека се шириш полека надвор од Македонија во однос на ете твоето занимање сега, професија што имаш. Па се ширам на Балканот, тоа е дефинитивно, но подалеко мислам дека не за, поради бариерата на јазикот. Езичната бариера. Да, затоа што ете да кажеме луѓе од Србија можат да ме разберат, луѓе од Бугарија можат да ме разберат, но американците нема да ме разберат затоа што не зборувам англиски во видеата. Така да мислам дека единствена пречка е јазичната бариера, но доколку би сакал да се ширам подалеку, можам, не викам не. Тука не знам се сакам Македонија, сакам да се ширам тука, се дур можам и се дур сум, ето да кажеме, ценет по тоа што го правам. Пошто, ето, сакам да ја представам Македонија на еден или на друг начин. Кога спомна Македонија, веќе, што значи да си ете контент креатор во Македонија? Па, јас мислам дека е доста цената професија официјално после короната, особено овие две години. Штета немаме многу контент креатори, што мене ми е реално и жал. Би сакал да, ете да кажеме, да соработувам со некоја нив. Да на некој начин да оформите некаква сцена, например. Да. Кога би биле повеќе, веројатно тоа би имало и поголем ефект. Скрос. И би можеле едни меѓу други да правиме соработки, видеа да снимаме, да се забавуваме, баш би било интересно, нели сите луѓе сакаат да гледаат, пошто немаме и естрада. Тоа е нешто кое што ни фали. Ете, например, Ева пак ја спомнам, мојата жена. Она долго време сакаше да снима видеа на социјалните мрежи и јас бев стварно голем мотиватор. И не само кај нези, кај многу други кои што сакале, и сум кажал, ајде, јас ќе ви помогнам. Пошто, кога станува збор за такви работи, и особено работи кои што ми исполнуваат мене лично, јас не се штедам. Секој совет, секоја нешто кое што сум го научил, до сега немам проблем да го споделам. Сакам да кажам, не гледам себично на работите. Баш напротив, сакам да гледам како други луѓе успеват во областа во која што јас сум. И видовме дека со Ева многу и тргна добро и почна дори со работа. И се зедовте за тоа. Да, и се зедовме автоматски, затоа што знаеш како да работите инфлуенсер со инфлуенсер. Ама многу добро и тргна и тоа ме радува стварно. Едвај чекам да видам како ќе расте како личност. И на социјални мрежи, а и надвор од социјалните мрежи. Како ја ти за сега? Феноменално. Јас приметив дека и може би еден месец веќе од која почна онака сериозно да гледа на работите и со некој мој, ајде да кажам, менторски сесии, успеа да достигна до нови соработки. Што исто така многу добро, затоа што ете поинако гледат на низи и се заинтересирани доста агенции и бизнеси, клиенти да соработуваат со низ. Беше ли слична состојбата кај тебе, на пример, Ева, да кажеме тима тебе, ти веќе да се проби, ако може така се каже, на пазарот кај нас, те следат многу да дечки на TikTok, како што кажавме и на Инстаграм, може ли да се каже дека кај тебе беше потешко тој пат да си изоди? Да, многу луѓе сега имаат одскочна даска. Пример, ајде пак ја спомнам Ева, она има кариера веќе во тоа, со новинарство, водител, овоно, и имаше некоја база. И некои други луѓе, ето да кажеме, имале мене или други креатори, и особено сега, ако почнувате, многу полесно, за разлика од пред 5 години кога јас сум почнувал. Мислам, јас почнав и порано, само што тогаш снимав на англиски, ама пред 5 години почнам да снимам на македонски. Беше тешко затоа што не гледа сериозно на инфлуенсерството како професија, особено TikTokот не го гледа сериозно затоа што тогаш беше пресно излезен како платформа. Експлодираше во пандемијата, мислам дека тогаш најмногу. Сите почнавме, мислам дека генерално тогаш да го користиме. Па сите бевме затворени, сите ни беше досадно и сите си имавме TikTok, така. И беше многу тешко затоа што ете јас немав многу соработки, јас доста време снимав. Се трудев и немав соработка, ама мене целта не ми беше тоа. Затоа што јас кога почнав да снимам, немав цел AI од ова ќе заработувам или AI од ова ќе станам популарен, славен, како и да. Тука мене целта ми беше да правам се подобри и подобри видеа, затоа што тоа мене лично ми беше сатисфакција. Исполнуваш. Да. А тоа само по себе ми донесе, да кажеме, и следбеници, а и соработки. Епа, значи, на некој начин, ете, љубовта кон тоа што го правиш сега се претвори во твоја заработка. Да, мислам дека ако ми беше друг фокус... Кога почна, дете, да се случуваат тие договори за соработки едно друго? Генерално, да, преку рекламирање на продукти, колку што знам. Так. Продукти, услуги и така натаму. Так.
тоа беше прилично после пандемијата, да кажеме, каде што сериозно почна да ме бараат сериозни клиенти. Пред тоа се случуваше некои онака мали соработки со не толку многу познати брендови и е сосема окей, убаво, мислам, првата заработка не ми беше кој знае колку, ама толку си ги ценев тие пари затоа што за мене беше валидација за мојата работа. Так. Искрено. Штом некој кажа дека, штом некој гледал толку многу добро во тоа што го правам и одлучил да ме плати за тоа, без разлика колку и да, ја го ценам тоа затоа што, ета, видал нешто во мене. Така, значи квалитетот го препознал и некој друг. Да. Ти беше мотив плюс, предпоставам. Да. Повеќе од колку парите, што ти значи. Да, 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 да. Ценењето ми беше поголем мотив од колку што самите тие пари. А, се живее од, од ова што го правиш, мислам? Реално гледаме патуваш на секаде и слично. Mm-hmm. Кај нас во некои делови од општеството, поготово кај оние повозрастните, се уште е табу тема, mm-hmm. може да се каже, но младите многу добро го разбираат тоа. Еден од нив си ти, гледам дека добро го хендлаш тоа. Се живе? Дефинитивно, јас можам да зборам лично за себе, затоа што сепак сметам дека имам доста голема публика и на TikTok и на Instagram, особено на TikTok, и можам да барам суми кои што се повеќе од задоволителни, искрено. И не знам како кај другите креатори, но знам некои други кои што стварно можат да живеат од социјалните мрежи, дури и повеќе од колку што им е потребно. И јас сум преблагодарен што, што можам ова да го кажам, но ако некој, да кажеме, е на почетокот или ето, нема толку многу следачи, нормално е да не заработува толку многу и да нема доволно за да живе од тоа, како, например, јас на почетокот, но дојде кај мене лично период каде што имам толку многу работа, не можам глава да кренам од работа, не се жалам, ама сум преблагодарен и ета таа валидација што сум ја добил на почетокот сега ја има во многу голема мера. Така да, да, се живе и е многу повеќе платено од вообичаена работа. Дури некои инфлуенсери можат да заработат повеќе и од доктори, што малце звучи смешно, ама таа е реалноста, мислам. Так, так. А, енергија гледам имаш, но дали ете како што можеме да кажеме, растеше во, на социјалните мрежи, расти притисокот. Притисокот се повеќе и повеќе расте. И како се носиш со истиот? Уште не знам како, уште не знам како да се носам со, со истиот. Притисок највеќе чувствувам кога треба да, да обевам содржина која што долго време ми е на холд, на пауза, ајде да кажеме. Ја ставаш на холд, чекаш прав момент да се подготвиш или... Не, туку... Или треба да и дојде време едноставно? Не, туку не сум стигнал до, до таа содржина. Како што спомнав, имам толку многу работа моментално и се фокусирам на тоа повеќе од колку што на моја содржина. Пример, на овие 5-6 патувања што бев, содржина што имам, ништо немам објавено. Буквално, и снимам се, може би имам околу 40-50 видеа снимено, од кои само две имам објавено. Другите не сум стигнал да седнам да ги монтирам, ама тоа е причини што јас ако седнам да монтирам видео, минимално, најмалку 8 сати ќе потрошам за да го, за да го средам и да го објавам. Така да доста одземе од мојата... Потребно е толку или сепак не влегуваш во перфекционизам, е да кажем? Јас сум личност која што, да, е перфекционист, ама гледа повеќе на квалитетот колку што квантитет. Да. Радо би ке да, да објавам видео кое што јас сум задоволен и знам дека и публиката ќе го гледа со поинакви очи, од колку што ради реда да објавам нешто. Така да, тоа, тоа мислам дека и ми е добра страна и затоа и гледам дека толку многу луѓе се заинтересирани, пак ја кажам, за соработка, од причини што знам дека ако го сработам, ќе го сработам квалитетно, нема да е ради реда. Пошто пак ја кажам, не ми е фокус од парите. Пак дури со клиенти гледам да е најдобро што е можно тоа што го правам, се со цел унити имаат ефект, затоа што е соработка, так, не е заработка. Така да, тоа е генерално тоа. А очекуваше соработка, заработка ги спомена, ете, кај некои луѓе произлегуваат од цели механизации, кај тебе произлегува, ете, од еден телефон. Mm. Очекуваше ли дека ете тоа ствар че ќе те лансира во тој свет? Ова чудо што го носам во џеп, никогаш не знаев дека ќе ми го промени животот. Ова на сите го кажувам. И работата е што со ова сите имаме моќ да ете да си го смениме животот. Не мора да се луѓето контент креатори, инфлуенсери или како и да, ама има доста професии кои што можеш да ги работиш преку телефон.
Тоа не значи дека не треба да имаме доктори, полицајци и така натаму. Ама не значи дека не треба да имаме ни контент креатори. Така. Во такво дигитално време, каде што се дигитализира, мислам, штета да не пробаме да искористиме ова шанса и да заработиме. Мислам дека дури и во многу далечни иднина пак е во ова насока ќе се движат работите. Не верувам дека би било поинаку. Особено сега кога сите сме зависни од телефони и од социјални мрежи. Так. Сега, еве, може да се каже, дефинитивно те следат многу млади луѓе, некои во тебе гледаат и пример како да почнат да прават нешто што ти правиш. Што би им препорачал? Да пробаат. Значи, не мора да е перфектното видео, ако сум јас перфекционист. Тоа на многу луѓе сум го кажал, пробај, објави го првото видео. Тоа е најважно. Дај се од себе, објави го првото видео и не мора да е перфектно. Не мора да е најдоброто видео на цел свет. Затоа што кога ќе го објавиш првото видео, кога ќе го дадеш првиот чекор, само по себе веќе навлагаш во тие води и едно, друго, трето, четврто, ќе видиш дека ќе се... Сами по себе се подобруваме. Колку почесто нешто правиш, толку повеќе учиш за истото и толку ти е полесно да го реализираш како крајен продукт. Значи, потребен е неверојатен фокус кон тоа што го сакаш, за како и за се друго предпоставува. Дефинитивно. Да го дадат првиот чекор. Тоа е најважно. И фокусот да не им е парите или славата. Затоа што ако е тоа фокусот, јас тоа сум го зборувал и со други луѓе кои што ги менторирам, ајде да кажеме, затоа што работам со доста луѓе. Чини менторирањето? Како? Кошта менторирањето? Не, тоа е од душа. Од душа? Од душа го правам, да. Па мислам дека ако си на некој ментор не би требало да се наплати. Барем јас кога сум имал ментори за други работи кои што ми биле потребни, ете да кажеме во областта на бизнис светот, никогаш не ми барале пари затоа што менторите обично тоа го прават од душа, затоа што сакаат да помогнат. Така да некако се пронајдов и во тој дел и секогаш сум кажувал фокусот да не се парите или славата. Затоа што ако фокусот е нешто кое што влие и на двета, само по себе ќе се дојде. Како на пример подобри видеа или како да се изразам подобро, како да снимам подобро, како да монтирам подобро. Учење, постојано учење, така како и со се друго, но каква беше поддршката кога започнуваш со тоа и од кого имаше најмногу поддршка? На почетокот нормално, како и се што е ново, беше чудно и бев осудуван и до ден денес сум осудуван што е тоа е животот, не може сите да не сакаат. Добив највеќе поддршка од луѓето кои што ме следат, ама, да кажеме, и блиски пријатели и така натаму. Дури немав поддршка од моите родители, тоа доста го имам спомнато. Сега сум среќен што они ме поддржуваат во тоа што го работам. Не го разбраа во моментот, може така се каже? Да, дури не ги обвинувам нормално. Од кај би знаеле они, мислам, доаѓам од едно мало селце, каде што кој би знал дека од телефонот може да заработиш пари. Денеска така, што ви кажат? Денес се прегорди на мене и следат секој можен чекор. Ме следат на сите социјални мрежи, мајка ми, татко ми, баба ми, дедо ми, сите има TikTok и ме поддржуваат и сум пресреќен што можам да ги имам тука покрај себе, затоа што ете, има случаеви каде што родители не поддржуваат деца во тоа што сакаат да го работат. Ама да, највеќе од блиски и од следбеници сум добивал поддршка, дури и од луѓе кои што не сум ги познала толку многу и не ми биле толку многу блиски, сум добил екстремно многу поддршка. Ама мислам дека во тие моменти најважна би беше поддршката од самиот себе си. Затоа што на крајот од денот само јас знаев како се чувствував кога добивав напади онлайн или во живо. Така да. Кога веќе отворивме таа тема, со што се соочуваше и кога беше најтешкиот период околу тие напади? Со какви напади се соочуваше? Па, си има случајно неколку пати физички напади. Да. Физички? Да. Се случи еднаш во Охрид, додека бев на фестивал, по завршување на самиот фестивал, да ме нападнат група на тинејџери, машки, момчиња. Среќи имаше друга група на деца, беа повеќе девојчиња кои што ги отргна и ми помогна да се вратам во хотелот кај што бев сместан. Тоа малце ми истравматизира и од тие причини малко ми е страф да одам некаде сам, ма да го правам тоа пак, или не треба тоа да ме штопира во моето секојдневие, ама пак сум предпазлив и многу повеќе пазам
и анализирам, затоа што си имам приметено дури кога поминувам низ улица, дури да не гледам во нешто, јас го анализирам и примеќам дали нешто може да ми биде опасност. Така. Што е малку тажно и страшно, ама истовремено ме издресирало на некој начин да бидам попретпазлив. Те направи посилен и однозно. Еве гледаме, мислам, контент креатори, тиктокери секаде во светот веќе се многу познати и почитувани. Сега секако има критичари и слично, но кај нас сета кажуваш ги има тие физички напади, што мислам. Назад ли сме? Па дефинитивно во таа област да, без разлика дали и дури и да не е инфлуенсер, контент креатор некој да нападне, општо самиот чин на физички напад е многу долно и жално. Мислам, без разлика на што е да и гледам доста и луѓе и доста приказни што сум гледал каде што ги напаѓаат луѓе на училиште, по улица, општо нака друштва се собираат. Мислам дека не достигна воспитание од дома. Се почнува од таму, нели? Па да, јас мислам дека дефинитивно, затоа што детството е тоа, детството е главното нешто кое што не оформува како личност и понатаму. И некои луѓе од лошо детство преминуваат во подобра личност, некои луѓе, ете да кажеме, се помируваат со негативноста и ја прифаќаат како дел од нивниот карактер и во случајот твоја шират и на други. Да. Со тоа што се случило во Охрид, кажа, мислам, да, дека. Да. Исто прочитав и дел од коментарите, имаш поддршка од многу луѓе, мислам, на видеа кои што ги ставаш и слично, но прочитав и некои погрдни коментари, навистина недолични, и мислам дека се сосема погрешни. Како влија тоа врста? Единствени коментари кои што ми влијаат на мене се оние кои што, ете да кажеме, и јас се согласувам со нив. Може да е нешто базирано на мојот изглед, мана не сакам да ставам толку многу фокус, затоа што знаеш, не е тоа главното нешто кое што ја опичува една личност, ама ете да кажеме нешто кое што ме повредува е тоа, или работи кои што ги кажуваат за луѓе кои што ми се блиски. Да кажеме фамилија, пријатели, брат, сестра, зашто таа потреба да се инволвираат они во нешто во кое што сум сам? Така, затоа што ова јас го работам, они не го работат, не гледам причина зашто да се шири таков говор на омраза на мои блиски. Мене повеќе ме боли кога зборуваат за луѓето кои што ги сакам, отколку што за себе. Затоа што знам кој сум, имам самодоверба и не ме афектира толку многу. Но исто така знам кои се моите блиски и затоа сакам да се оправдам, јас сум као не зборувај така, ми значи ова лично, зашто така мислиш или така натаму. Така да, да, тоа е единственото нешто кое што ми влијае, да кажеме, лошо. Колку години имаш точно? 20, мислам, дека имаш, да, така? 20. Повеќето деца, мислам, на твои години се уште имаат проблем со самодовербата и слично, поминуваат низ тешки периоди. Колку е битно да се дигне свеста кон, ете, тој булинг конечно се стави крај нистиот, но очигледно не треба да се разговара само со децата, туку треба малку повеќе да се допре и до родителите. Константно, и затоа јас се трудам цело време да зборувам за тоа. Кога и да имам шанса, сегаш зборувам за тоа и ми е мило и што имам платформа каде што можам да го зборувам тоа и прекрасна публика која што се согласува со мене и, ето да кажем, ме поддржува во истото. Важно е, затоа што од многу случаевите каде што некој, да кажеме, деца или општо луѓе немаат цврст карактер, немаат самодоверба, завршуваат многу ригорозно. Сада не навлагам у детали, ама многу пати сме гледале како луѓе си одзимаат живот, дури и познати личности. Што се доволно големи аларми. Да. Ма не знаеш кој ништо поминува во одреден период во животот. Некогаш фали нешто толку минимално, толку, ете да кажеме, едноставно да биде кажано или направено за некое да му прекипи тригер. Све, да, баш тригер и да крене раце од све. Така да, тоа мора да бидеме предпазливи. Јас многу пазам за тоа како се изразувам, особено од кога сум почувствувал на своја кожа како е некој да ти зборува лошо. Но еве си почувствувал на своја кожа, но одиш напред.
одиш понатаму, редиш повеќе успеси. Дали мислиш еве дека младите покрај тоа што те гледаат свесни дека и ти поминожни се на доза на погарни коментари и слично дека си велат еве Александар трпи такви работи но оди напред. Мислиш дека ги мотивираш во тој сегмент да бидат поцврсти појаки? Се трудам максимално. Затоа што реалноста е дека барем во мојот случај, посилни се позитивните работи од колку што негативните. И сегаш мислам дека правдата победува. Ако некој смета дека е праведен во тоа што го прави, работи, кажува и така натаму, не гледам причина зашто да се откаже. Особено ако верува во истото. А и не треба другите луѓе да бидат причината зашто некој ќе изгуби доверба во својата идеја. Зашто многу пати имало случаеви од луѓе кои што ги познавам лично, толку имале пасија, толку биле страствени за некоја цел и ја споделиле со други луѓе и некој било доволно само една личност да каже е, не ти чини тоа или е, не е добро тоа што се занесуваш и автоматски та жар за... Ти се сочуваше со такви моменти кога почнуваш? Па да, многу пати луѓе убивале мои идеи и цели, ама тоа е затоа што на почетокот, па ќе кажам, не сум знал што сум правил, не сум имал само доверба. Но тоа е процес, мислам и доста од младите ќе се градат како личност. Така, не може се наеднаш. Реално младите, некои мислат дека, еве, денеска снимив се го очекувам, реално процес, се е процес на учење. Да. Па и тие хейт коментари треба да бидат добре дојдени. Те челичат како личност и те прават посилен и те учат на многу работи. Кои работи треба да ги цениш, кои работи не треба да ги цениш. Ама не те допираат исто да биде реални како некогаш и сега. Да, не. Дефинитивно тоа дека не ме допираат како порано. Јас се затврав дури и дома, значи не излегував доста долго време од дома за да избегнам и таков булинг во живо, а и истовремено затоа што мислев дека целиот свет е против мене, што не беше така. Само се беше во мојата глава така зацртано, затоа што кога гледаш толку многу негативни коментари, многу е лесно да си помислиш дека е така. А тоа е нешто што имам приметено. Многу сме брзи да коментираме ако нешто не е во ред, а никогаш не сме брзи да коментираме ако нешто е добро. Успех не се простува во земјава, е, така. Барем така се вели. Значи јас како сум, затоа што следам и многу други креатори кои што се надвор од Македонија, кои што ми се блиски пријатели и до ден денес комуницирам, абе гледам, отварам некоја видео од убав до поубав коментар за едноставни работи. Не дай Боже да направат нешто кој знае колку добро, па тогаш и не знам, ептен ги ценат и ги велечат на некој начин или да кажем го ценат нивниот труд, а тука не дай Боже да згресиш нешто, дури да е најмалото нешто ќе ти најдат мана. Затоа се први сите да коментираат. Ама ако направиш нешто. Гледаат добро... видеа за да ги најдат маните. Делонив, добро, да. Делонив. Добро, да е негативната страна. Кажи ми, еве, ти си исто така млад, многу младите следат. Се обидуваш ли некогаш да пренесеш покрете? Кај што си водиш на некој начин своја борба со булингот, кај што им пренесуваш да онака, дали размислуваш за соодветни пораки да им пренесеш на младите и слично? Дали може би некогаш им препорачуваш добар филм, добра музика, некои такви работи, одредени вредности кои што мислиш дека се вистински во однос на тоа што и како треба во општеството? Да, имаше многу коментари пред некој ден, објавив questions на Инстаграм што се тие и многу луѓе ме прашуваа како се справувам со анксиозноста, како се справувам со некои такви коментари, булинг и така натаму и се потрудив да кажам, ете, да кажаме некои мои совети и цаки кои што ги користам за да се справам со истото. Така да, и тоа се трудам да го пласирам на социјалните мрежи, затоа што мислам дека е корисна информација. Така да, се трудам тоа некој. Голем дел од младите се борат со анксиозност. Да, ама тоа е затоа што, па ја кажам, ова колко е добро и лошо влијае на нашата психа и мислам дека телефоните се главната причина од зашто тоа така се случува. Кој сегмент конкретно е? Кој сегмент треба да знаат да го изолираат од нив за да не влијае лошо на нив? Нереални стандарди, нереални очекувања од самите себе си и од луѓето околу нив. Фактот дека секој од нас ја објавува само најдобрата страна на социјалните мрежи. Фактот дека не е се така розаво како што е представено. Ниска самодоверба, затоа што гледаме толку многу убави луѓе, имаме достап до толку многу луѓе кои што, ете да кажеме, може би користат и фотошоп и така натаму.
гледаме како другарни од средно сега, не знам, живе у голема палата во Америка, има своја јахта, лупам глупости, така, ама тоа, например, влијај на нивната самодоверба и анксиозност, притисок дека ништо не прават со животот. Ама работата е дека моментот кога ќе сватиме дека секој од нас има различен пат и секој од нас различно ги доживува работите и секој од нас може би порано или покасно достигнува до некоја цел или успех, е толку многу убаво нешто кое што, ете да кажеме, јас го сватив и, то, и ми влијае позитивно, а моментот кога го сватиме сите тоа, многу полесни се работите и со многу поинаква перспектива гледаме на нештата кои што се пласирани. Доаѓаат веројатно моменти каде што имаш потреба, чекай сега малку да го оставам телефон. Да. Што ти издувен вентил на страна? Слушна дека сакаш да црташ и може би имаш и некој друг во, ете, да кажем, издувен вентил во меѓувреме. Да. Телефонот, затоа што ми е работа, се трудам да го оставам некогаш дури по цел ден. За викенд некогаш знае по цел ден достане во фиока и да не го чепкам, затоа што... Премногу е. Премногу е, да. Сакам да цртам, сакам да пеам, танцувам, слушам музика. Исто така, многу ми е важно поминато квалитетно време со блиски луѓе, од причини што... Не е само да се конектираме ние на Инстаграм, на ТикТок, па треба и уживам малку. Human touch ни фали. Да, баш да одиме у парк, да одиме, не знам, на црен сок од портокал, во некој кафич, лупам, некои такви работи кои што се толку многу едноставни, а толку многу значајни, што мислам дека ги изгубивме со текот на годините и ете гледам некој таков баланс да се одржам и да поминам и време со блиски, а и работи кои што мене ми исполнуваат. Ти секако сакаш да зборуваш за тоа, тоа ти е работа, кажа тоа ти е љубов, но ете кога не сакаш да зборуваш за тоа, едноставно сакаш малце да одмориш од целата работа, излегуваш со друштво, Тешко е да се оттргнеш од тоа, ете да кажеме, тој муабет. Зависи до друштвото. Некој од моите блиски, кои што ми се ептен блиски, не ги интересира социјални мрежи, што работам, што и мило ми е, затоа што ете, можеме да зборуваме за поразлични работи. Па, колку и да ми е убаво да зборувам за социјалните мрежи, за мојата работа, па и некога знаат да досади, не можам се истото да го зборувам. Интересирате ми други работи во животот, не е само TikTok, Instagram, YouTube. Така да, имам доста друштва, односно другари, кои што... Не ги интересира тоа, тука сме да зборуваме за поинакви теми, баш однака да си го излуфтирам мозокот, ама имам и другари и другарки кои што ги интересира тоа. И со нив ми уште поубава, мислам, кога зборувам за такви работи, затоа што можам ете да помогнам на нив, да помогнам на мене, да научиме нешто ново и така натаму. А сега живееш сам, колку што знам? Да. Колку време живееш сам? Година дена, така да доста време живеем сам. Кај нас, барем, ете, според ние предлозите што сме ги правеле, статистиката на осамостојување на младите е далеку над твоите години. Треба ли храброст, ете, на таа возраст? Во Европа е нормално, мислам, околу тие години да почне веќе човекот да си го бара својот пат ни животот. Така. Добро, кај нас секако и малци финансиските ситуации се поразлични. Требаше храброст? Па, јас секогаш бев спремен да се оцелам. Мене дури целата ми беше уште како мал, дека сакам да живеам сам, сакам сам да бидам самостален, сам да заработувам. Не знам зашто, уште од мал сум имал таква цел, затоа што сум гледал, нели, и моите не доаѓаат од некоја си финансиски, кој знае колку стабилна, не сме биле финансиски стабилна фамилија и сум гледал колку моите се мачале да ни приуштат се и сум преблагодарен за се што имале приуштано до сега. Како родители, многу се вредни и многу работат и мајка ми и татко ми, ама никога, не знам, сум размислувал дека можам повеќе од тоа мало село кај што сум живел. Сум гледал многу поголема визија за себе си и од сега сум бил спремен да го направам тој чекор. Само за мене беше проблемот кога е правилен момент, затоа што не можам јас да се оцелам, дур сум уште усредно и додека, ето да кажеме, не сум наполнил 18 години. Но моментот кога наполнив 18 години, буквално, баш, па не баш моментот, при крај на 18-тите години се преселив од дома и од 18 веќе живеам. Во Скопје дојде, така? Да, живеам тука. Така да, јас бев спремен на тој чекор, од причини што
знаев дека и веќе не можам да останам таму кај што живеев, затоа што работата ми е тука и константно доаѓав за работа. Дали е снимање, дали е состанок, константно патував и дури тоа веќе ми измуруваше реално напред-назад. Напред, секако, предоставувам и повеќе од 2 часа пат имаш. 3 часа со автобуси тоа доаѓав. Значи 3 часа напред, 3 часа назад, тоа се 6 часа ги губев само за да дојдам да скупи и да се вратам. За тука да сум на 1 сат или 2 за да снимам и после се вратам дома. Така да бев спремен на тој чекор. Ама, дефинитивно треба храброст. Мислам, пак е доста голем чекор, и финансиски, и психички, и се. Уште учам работи и за себе, и за тоа како да живеам сам. Например, хаосот дома некогаш станува претерано голем или некогаш не можам на време да стигнам со некој работи, па кога ми текне дека треба да пеглам алишта, па да готвам. Така да. Си има и некои други страни кои што исцрпуваат малку повеќе. Да. Која, ама секако, па од друга страна слободата која што ја чувствуваш како сам, мислам, дека е незаменлива. Не се жалам, ама како малце се жалам. Тоа дека треба да пеглам алишта. Да не биде дете, до толку дека се е сјајно, а имаш време да поидеш ете до Валандово да се видиш со твоите. Моите сега живеат у Гевгелија и да се трудам да одам барем еднаш месечно, што не е многу често, ама ете сега. Утре усвари ќе одам кај нив, затоа што брат ми слави полуматура. Честитки. Благодарам, така да се трудам. И со нив, барем, ако не патувам често дома, барем се слушам често со нив, што исто така ми е важно. Така да, да. Да, почна да живееш сам, ете секако тоа влече некакви финанси, но колку пари се потребни за опремата која што треба да ја поседуваш за да го работиш, тоа што го работиш? Па не, кој знае колку потребно за почеток. Например, јас си купив првата сијалица што си купив, што ми служеше за снимање на видео, беше 1 евро од Тезга од Крција. Да. Ама, тоа да кажеме, на почетокот кога сум почнувал. Сега, например, имам доста опрема која што не е ни толку многу скапа. Мислам, има ринглајтови, цели светла, кои што може да ги најдеш за 1000 денари, имаш до 3000 денари, вака поголеми. Што, пак, не се малку пари, ама ако сакаш да инвестираш во тоа, ако сакаш да работиш во тоа, е клучно за да можеш да креираш добра содржина. Инвестира во телефон, окей, телефонот беше по скапа инвестиција, затоа што сепак... Потребна добра камера. Да, ама пак ми служи за, буквално за се во моето секојдневие. Купував гимбали, доста микрофони и така натаму, што, ајде да кажеме, тие се малку поскапа опрема е тоа, ама пак ми работи, сакам да инвестирам во тоа, затоа што, па ја кажам, целта ми е да правам подобри видеа. Да ти се исплати, мислам, треба тоа на крај, како што кажа, но да, кој ти е следниот чекор? Уф, следниот чекор е, зборував со Ева, сакаме да направиме некој интересно шоу. Развод да не е сега. Се шалев, викам, ако направиме некој наше шоу, кој што најверојатно би одело на YouTube или на некоја телевизија, ако сака да не поддржат во тоа, планиравме да правиме шоу и она се шали, вика, сега шоуто ќе биде решавање на брачни проблеми. Па мислам дека поставивте добра основа за тоа, не е лоша идејата, да. Не ли, ба се уклава со приказната. Ама не, сакаме нешто поинтересно да направиме заедно, ама исто времено работам и на неколку мој бизнес идеи кои што сакам да ги реализирам. Надвор од ова што го правиш сега? Па, пак се поврзани со мене, како централна креатор, фигура на проектот, така, но... Да, како бренд, јас мислам дека себе си веќе можам да се нарачам и бренд, зашто така и почна да ме гледат останатите клиенти со кои што соработувам, така да го гледам, она мало лого што ми е на профилна, го гледам како бренд. Тоа е Александар Динев и сакам со тоа нешто кога да... Кога ќе идеме дуксери, маички? Не, тоа ми е многу basic. Така? Да, некако многу ми... Не викам дека може би не би направил такво нешто, многу ми е едноставно, многу е... Секој го има тоа направено. Надмината работа. Да, сакам нешто поинаку. Така да, за тоа... Да не откриеш што, барем малку? Па, не знам дали можам оваа фаза. Малце некој работи се на... пак на пауза, некој работи не. Така да, би оставил уште малку време, за да можам да откријам нешто. Може да се каже дека експлодираше за време на пандемијата. Mm-hmm.
ти користеше тогаш и како издувен вентил или тогаш па ја почувствува, мислам, покрајте се тоа лошо што се чувствуваше, бевме затворени дома, ја почувствува тогаш можноста да се надоградиш во, ете, во таа насока. Јас, да, тогаш го користев времето кое што ми беше слободно, зашто реално, онлайн, тогаш учевме онлайн, бевме онлайн на училиште, ке завршев со училиште и немав што да правам, реално не можеш да идеш од дома, и барав некои интересни занимаци и тогаш повеќе се фокусирав на снимањето на видеото и по-сериозно гледав на, на тоа. И тогаш баш највеќе видов раст во својата кариера, односно дури за една недела качив над 100.000 следбеници, што мене уште не ми се верува како тоа. Шокантен момент беше. Да, јас експлодирав, значи со баш објавив неколку видеа едно по друго и сите ти експлодира. На ниво на Балкан, не само на, на, на Македонија. Да не се селиш сега во Белград, например, да кажем. Па, не знам, не сум ми размислувал таа опција. Кажав јас, доколку сум тука ценат, како што сум ценат до сега, па и повеќе, ќе остана моментот кога ќе осетам дека, ете да кажеме, не ме ценат луѓето доволно и додека почувствувам дека може би не можам од ова веќе да живам, можна да размислувам за поинакви, да кажеме, патишта кои што можам да ги чекорам. Ама сакам да сум тука, убаво ми е, почна веќе тука, изгради веќе нешто и сакам да видам до кај ќе оди. Веројатно има уште што да се исцрпи тука. Да, имам и доста идеи кои што сакам да ги реализирам некем туку така да ми останат. Така да, да. Така. Додиме со едни кратки прашања, ти ќе бираш. Што како? Кажи ми TikTok или Instagram? TikTok затоа што таму започна се. Така, а Инстаграмот? Па Инстаграмот баш во последниве две години му давам повеќе любов. И се примеќа. Ти ја возвраќа? Да. Да. Тоа сакам да кажам, се примеќа затоа што кога повеќе вложуваш во нешто, автоматски ти се враќа се. Дури повеќе со работки имам на Инстаграмот колку што на TikTok, што малку ми е смешно, ама ето да кажеме повеќе и на Инстаграм гледа да се соработува, така да се возвраќа и така како. Филм или музика? Музика. Немам време за филм толку многу. 2 сати се сега, немам толку многу да се си... Мислам... Еве, додиме серија или музика? Па дури и серија, то уште повеќе време. Музика. Поготово ако гледаш маратонски, јас како што ги гледам... А, да, ако почнам, не можам... Ке го заборавам ако некој гледам едно по друго. Ако почнам, кога сум почнал некоја серија, ако не ја завршам за рокот 3-4 дена, тогаш нема ни потреба зашто да ја почнам. А музика, буквално станувам со музика. Значи се бајлево станав со музика, легнувам со музика, семја со музика. Што слушаш најмно? Се слушам. А највека слушам поп, ама буквално се ми одговара. И Балкан, и техно, и поп, и... се. Не се ограничуваш околу музиката, па тоа работа од толку музика во светов да се ограничиш. Да, на... зашто, не гледам потреба. Ете, во однос, кога ќе седнеш да гледаш филм или, да кажеме, серија, кој жанр најмногу го следиш? Хорор, ама само ако не сум сам. Во друштво сам. Да, сам хорор не можам да гледам, иако ми убаво, пошто се ако живам сам, не дай Боже да гледам хорор, значи нема да можам да заспијам. Така да. Другар или другарка? За хорор гледање или ова е следно прашање? Следно прашање. Имам повеќе другарки од колку што другари, ама не можам да бирам. Не можам да бирам дали другар или другарка, ама е да причини што имам повеќе другарки, ајде да кажам другарка. Мада еквивалентно гледам и на двете страни. Так, па еве, например, која е разликата? Па... Не гледам некоја посебна разлика, освен на тоа што другарка може да премине во жена. Знаеш? Имам таков случај сега. Така. Кажи ми, море или планина? Уф. Леле, знаеш како? Не знам зашто периодов баш зборував и со друштво. Колку ми се оди на планина? Мора да сум бил. Прошетки или кампување, не знам, сите оние убавини ги има во кампувањето? Да, кампување или некоја онака мала викендичка, да се собереме друштво, не знам, скара да правиме, леле колку балканско звучи ова, ама буквално тоа го сакам моментално. Па не убавите дружби, па јеле со скари, да. Со собери по викендички и слично. Скрос. Така да,
тоа некако ми треба некаде далеку, кај што нема народ, кај што сме екипа, дури да сме двајца, тројца, не бара да сме кој знае колку луѓе, онака уживање, без телефон, без мрежа, е рад. Е, сега се мотивирав додам. Каде би одел? Па... Тука некаде кај нас, некаде надвор? Па не знам, реално. Може би тука кај нас... Гляв има некои интересни како викендички тука, како тие што се како глобуси или како ги викате, так, стаклени, так. Многу интересни, така што може таму. Ај добро е за снимање. Е, дефинитивно. Контент. Да, ама јас не би одел да снимам, би одел да уживам. Така, така да. Да се трнеш у ствари од све. Малку. Да си ги гледаш звездите горе под стаклена кугла. Да, дефинитивно. А, кажи ми, одмор некаков планираш сега лето? Планирам да, некој имам недефинирани патувања кои што чекам да видам, кои што се исто така во соработка и чекам па, да видам. Тоа ме интересира дали работата ќе ти дозволи да одиш до море, сепак имаш 20 години, треба малку и да се одмориш. Да, ми дозволува работата затоа што можам да работам дори кога сум на одмор, што е феноменално. Додека бев на одмориве, снимав доста кампањи, буквално во различни држави, што мислам дека и баш поинтересно е за самите клиенти, зашто има некоја динамика. Ама ми е, да кажеме, некоја пречка во однос на тоа да малце доцнам со се што имам, затоа што моментално, само што се вратив буквално од Париз, и се ми е хаос. И сега све пробувам да вратам пак во нормала и дур да вратам се, пак има некоја ново патување. Така да имам две недефинирани патувања за Куба и Шпанија. Убаво. Да, планирам дефинитивно Грчка да си ја посетам за стандард секоја година. Да се задржи традицијата. Да. И Германија сакав повторно да ја посетам, особено Берлин, затоа што толку многу убав град, толку многу убав печаток ми оставна, така да и Берлин би сакал да го посетам повторно. Може би и други држави, не знам. Јас, со мене се во последен момент и може буквално најспонтано да се случи јас да... А и најубави се такви ти патувања случува, не промислене толку спонтан. Да, а и планирав за Италија, заборави тоа да го кажам. Так, мене да. Ми е голяма желба, навистина, додам Италија, ама би ја прошетал цело накади. Али, еве, како што видиш, додиш на одмор и, да речеме, си викаш, сега 10 дена нема да снимам. Колку е потребно да вадиш контент постојано за да го задржиш темпото кое што го имаш и релевантност? Контент може да се подразбира и под едноставно само стори. Не мора да е видеа, слики, објавување константно. Па мислам дека... Два дена веќе, ако помине без да се објави ништо, е многу време во однос на социјалната мрежа, затоа што реално не ме кошта ништо, а сега да сликнам што правам моментот. Буквално баш да е нешто спонтано, relatable со луѓето кои што го гледаат. Така да, јас не, гледам да не надминам над два дена од необјавување ништо, мада се случувало тоа, особено на патување. Знаеш, кога немаш интернет цело време или не можеш цело време, сега ти да мислиш дали ќе објавиш стори или видео или слика, кога сакаш да уживаш едноставно. И така да, мислам нека два дена се доволно време да не се објави нешто повеќе од тоа. Више може нешто да наштети. Да, мада мислам дека ако имаш оставено впечаток кај некој луѓе, тоа многу цврст впечаток, тешко е да те забораваат. Имаме до ден денес... Се вртатете, да кажеме, тие луѓе по коментари и слично, више ги имаш онака како следбеници, како секој видео ти го гледаат. Да, имам такви луѓе кои што буквално... Real fans, онака. Не сакам да ги нарекувам фанови, затоа што малку тој избор ми е, не знам, чуден. Followers, тоа што ги. Па да, некако става некоја бариера помеѓу мене и нив. Ја дури баш најдругарски ги гледам секако што сум запознал, се трудам максимално да имам стварно убаво искуство со мене, зашто сепак ми значи таа личност и ми значи што ме поддржува и причината зашто јас сум тука е чисто таа поддршка. А кој е најубав коментар кој што си го чул? Што ти останало нака врежан? Па најубави коментари ми се оние кои што коментираат... Еден издвоим, омилениот. Некој имаше коментирано за тоа колку добро ми било измонтирано видеото. А на тоа видео имав потрошено може би два дена монтажа. Значи некој ти го препозна трудото. Да, и сум го
фала ти, значи буквално фала ти многу. Два дена се мачав да го измонтирам. Та тоа, тоа највеќе допира до мене. Па дури некој некогаш коментираат за тоа колку сум симпатичен, мислам. Ева да не слушне сега, беше си во да сега си женен, малку треба да бидеш внимателен околу тие работи. А тешко е монтирањето. Мислам веројатно замислата ти ја имаш. Не ми е толку тешко. Снимиш, веројатно и тоа више си како да кажеме навикнат на тоа го правиш многу лесно, но ете монтажниот тој техничкиот дел оди потешко. Јас додека снимам, дури ја веќе ја знам замислата во глава како ќе се одвива во видеото во однос на монтаж, и затоа снимам базирано на тоа како ќе биде измонтирано. Буквално процесот на опачки го правам, на некој начин кажано, а не ми е тешко да монтирам, баш лесно ми е, се снаоѓам кога станува збор за монтажа. Туку единствен дел што ми е тежок е колку само време трошам на тоа. Тоа е единствената пречка. Покажав ми беше перфекционист. Да. И затоа не можам да се доверам на друга личност да ми монтира вида. Сум се потрудил, сум давал материјал на друга личност да монтира. Не ми одговарало од прише ништо, не е доволно добро колку што јас би сакал. Затоа што ако сакам некој да ми монтира вида, или сакам да е еквивалентно добар како мене, или подобар. Или подобра, без разлика. Има такви соработки кај други тиктокери, како ја го снимам контентот, остана тото ти го оставам тебе. Mm-hmm. Ти предпоставам сакаш да имаш контрола врз целиот процес. Има такви соработки, сум, па ја кажем, јас сум правил таков вид на, да кажем, креирање, таков процес на креирање на видеа, ама се примеќам самиот себе си дека моите видеа се снимени и монтирани на многу специфичен начин, затоа што јас дур снимам... Има твој печат. Да, дур снимам, не зборувам во видеата, ставам во офтон или voiceover, на нашки кажано, во инфлуенсерскиот свет. Ставам voiceover. Офтонот го користиме и ние исто така. Па да, затоа кажав офтон, затоа што телевизиски е офтон. Јас тоа го научив од телевизија, дека е офтон. Во офтон снимам тоа што сакам да го кажам. Мислам, некога снимам нормално и во видеото зборувам, ама таквите влогови, например, да кажем, или видеа каде што патувам, не можам сега да зборам, гужва има, музика може да има и тоа смета и се зборам да, да е така. Офтено ти дава кристален звук. Да, и баш можам да просмислам што ќе кажам, да не е туку така зборување ради реда. Мада и така се зборувам, јас го гледам видеото што ќе ми дојде на ум прво кажувам, но тука имам опција да го, повеќе јас се фокусирам поубаво да, да излезе од колку што во живо ако се зборува. Така, креативност, предпоставувам се, пак останува најклучен фактор во твојата работа. Да, и најважно е, реално. Мада имаме периоди кај што тешко е да, да се има креативност. Не остасува инспирација? Имаш такви моменти? Да, да. И но, како ја бараш? Па, низ секојдневни случувања, да кажеме. Тој момент што ти кажав, оставам телефон и цел ден не очипкам, баш тогаш кога... Баш тогаш кога ни е досадно. Јас мислам дека луѓето треба се досадат да им биде досадно. Кога ни е досадно, тогаш ни доаѓаат најдобрите. Се што ни текнува. Па тогаш мене најдобрите идеи ми доаѓаат дур сум се туширал. Се тушираш, не правиш ништо, као не седиш на телефон, не ти е фокусот на, на друго место или не знам, јадам. Не чепам телефонот, ќе ми текне некоја луда идеја. Така да мислам дека треба се дозволиме да ни биде досадно во животот за да бидеме инспирирани баш. Тоа не инспирира. Кога немаме што да, да размислуваме, кога немаме што да правиме, и само по себе мозокот бара интереси. Услови да си дадеме простор за слободни мисли. Да. На некој начин. Затоа што сега некако многу малку време има за тоа. Самите мислам дека тоа си го наметнуваме. Кога работиме добро, работиме. Кога ги имаме обврските, натака, навака ги имаме обврските. Но кога ги немаме, сепак, еве, да кажеме, телефонот ни е во рака. Да. Тој момент не ни дозволува да да бидеме да сами со себе. Нешто, да. Не може да биде сам со себе. Значи ние имаш пауза од нешто, телефонот ајде да има кој што како пишал, што како објавил, не знам, чекаш ред за во банка, телефонот брат. Ке го отвориш телефонот, гледаш тоа како се случува. Не можеме дури и не можеме да да траеме без да правиме нешто, затоа што допамин rush имаме многу од, од социјалните мрежи и тоа не ни дозволува да имаме долгорочно внимание. Вниманието ни е многу кратко. Така. Ва и еве на пример кога снимаш видео, претпоставувам и тие се кратки. Да. Затоа што веќе немаат нерви некако оние кои што ги гледаат да се надизгледат еве на речеме на видео 2 сати. Да. Од сат, пола сат, реално кратки.
информација, информација, информација. И реално нема ни време да ги размислиме тие информации кои што ги гледам. Да. Јас тактички ги правам видеата во смисла првите 3 секунди мене ми се најважни. Мислам, важно е цело видео, нормално, ама првите 3 секунди се клучни за да задржиш некој. Ти можеш да го имаш најдоброто видео, најдобрата идеја, најдобро снимени кадри и монтажи и се, ама ти ако не ги фатиш уште од сам старт и ако не ги интригираш да го гледат до крај видеото, тоа џабе ти е се. Много е важно што се кажува и што се прави во првите 3 секунди. Пример, јас сум кажувал луди работи на почеток на видео, затоа го задржам вниманието, или сум да кажеме, ке скукнам од некаде, или ке паднам во видеото уште од самиот почеток, за да биде интересно. Да кажете, и шо прави овој, чека да го гледам до крај видеото. Да, мислам дека давање на бомбонјера не е лош момент. И ти тактички тука. Веќе сме пред крај, колку што ми сигнализираат, последно само ќе те прашам, кој ти е омилен тиктокер и поради што? Леле, не знам, јас следам доста луѓе на социјалните мрежи, но ако издвојам некоја личност, не е само тиктокер, ова личност има и јутуб канал, и инстаграм, и тикток, и највеќе онака ми инспирира, и мислам дека и ми изградено како карактер, затоа што доста слобода гледам таа личност на социјалните мрежи, и затоа си ставам јас за себе слобода да можам да се однесувам на начин на кој што мене ми одговара. А тоа има Чемберлен, она е јутуберка првично, и ја следам, може би, од почетокот кога започнав. Дури она беше инспирација на некој начин за да јас да почнам да... Може се кажи, како што си ти сега, ете, ментор на некој од дечките што сака да почне, дека он имала некоја таква улога на далечина кон тебе. Да, може да се каже. Баш и стилот на монтажа и начинот на изразување, баш е тоа што, ете, сум го попримил од нејзи и ми било толку многу убаво што сум сакал јас да го рекрирам со свој шмек. Так, учи мене од други, тоа е секако. Александар, навистина ми беше мило што гостуваше денес, ти посакувам многу успех и понатаму. Да си продолжиш, да бидеш креативен, да создаваш ете, интересни видеа, контент, да си правиш интересен како и досега и многу, многу успеци понатака ти посакувам. Вам, драги гледачи, ви посакувам убава вечер.